Драги пријатели, вечерва, патувајќи за Свидовица по модерен современ пат, за миг во сеќавањата ми прелета сликата за Свидовица од пред повеќе од десетина години, кога Свидовица беше едно заборавено, запоставено село без основни услови за живеење. Денес, почитувани граѓани, со изградба на патот Куклиш – Свидовица – Банско, со изградба на нов модерен систем за водоснабдување, сликата за Свидовица е видовито изменета и условите за живеење во Свидовица се многу подобрени. Тоа е плод, драги пријатели, на една долгогодишна соработка и поддршка на ВМРО-ДПМНЕ и граѓаните на Свидовица. За Свидовица се предвидуваат следните проекти: изградба на технолошко-индустриска развојна зона, нов локален пат Сачево – технолошко-индустриска развојна зона Свидовица, нова агроберза, односно индустриска зона која ќе содржи комплекс откупни пунктови, преработувачки капацитети, терминали и складишта помеѓу селата Куклиш, Свидовица и Банско. Изградба на систем за наводнување од браната Маркова река. Системот ќе ги опфаќа атарите на селата Куклиш, Свидовица и Градско Балдовци. Исто така, во програмата е предвидено отстранување на сите диви депонии, улично осветлување, изградба на паркови и изградба на тротоари. Сите ние бевме сведоци како Зоран Заев со месеци ги држеше граѓаните во заложништво, во страв, нетрпение и закани. Сите бевме сведоци како со уцени по нивните работни места, вработените од општината со автобуси ги носеше во Скопје и ги тераше да кренат рака против полицијата и другите граѓани. За чии интереси го правеше тоа? Велеше дека во Македонија имало диктатура. Велеше дека во Македонија нема демократија. Па луѓе, тој 2 години беше пратеник во Собранието на Република Македонија и 8 години градоначалник на општина Струмица. И со ништо не беше попречена работата на Општинското собрание. Колку погрешни и штетни одлуки се донесоа во неговиот мандат се гледа насекаде околу нас. Градоначалник без советник не го бидува. Исто и советник без градоначалник не го бидува. Затоа ве подвикувам уште еднаш на 24 март да дадеме сите заедно за ВМРО-ДПМНЕ. Да живее село Свидовица! Да живее ВМРО-ДПМНЕ! Да живее општина Струмица! Да живее Република Македонија!